вечен ритам сме на 9 минути после 12 часот кога го започнуваме третиот час од емисијата. Ви најавив дека денеска имаме гости затоа што во недела 5 јуни со почеток во 10 часот на игралиштето кај кампа Ливадишта, школата за ракомет Струга ќе прослави мално значаен јубилеј 5 години постоење. На истата ќе присуствуваат сите 80 членови. Станува збор за деца на возраст од 8 до 14 години. Инаку школата за ракомет Струга изминатиот период постигна навистина доста успеси, посебно со најмалата група деца од генерација 2012 година, кој што меѓу другото го освоија првото место на турнирот кој што се играше минатиот викенд во Охрид. За деталите околу одбележувањето на јубилеот, успесите постигнати периодов, но и идните планови, разговараме со Дејан Коцар, тренер во школата за ракомет Струга. Дејан, ви благодарам што најдовте време вака пред јубилеот да поразговараме за сите љубители на ракометот да не следат. Верувам со внимание, еве можност најпрво да ги поздравите слушателите на Плей Радио. Фала Ирена, фала многу за поканата. Поздрав до слушателите на Плей Радио. Значи, еве, трети или четврт пат сум тука, низ овие 5 години, ако ја занемариме ковид паузата, значи еднаш годишно овде во просек доаѓам да споделиме што имаме во врска со ракометот. Фала ви за одвоеното време. Така, секогаш имаме убави поводи. Ајде да позборуваме за нашто за централниот настан заради кој што сте денеска тука. Која е програмата за 5 јуни и како ќе прославите 5 години постоење? Па вака, случајно испадна идејата кога еден од родителите ми прати слика од дечињата и ми кажа дека еве поминаа 5 години од кога стартувавме со школата, 5 години од првиот тренинг и така дојдовме на идеја оваа недела во Ливадишта да организираме еден настан така малку поинтимен, каде што ќе ги вклучиме само членовите на нашата школа, а здравје за поголеми јубилеи, поголеми годишнини, да направиме еден добар младински турнир е во план, каде што ќе земат учество, ќе поканиме и екипи од страна. Па сега, не случајно го избравме Ливадишта, пошто е малку понастрана. Сакаме да имаме видливост, но сепак да се задржиме, да се фокусираме на нашите дечиња. Че има добра програма, проследена со музика, со многу надпревари. На деца да им обезбедивме оброк, сендвич, благодарност да жито леп, сокчиња и водички ни обезбеди дисконт од Коска. Исто така, интересно ќе биде што на крајот на членовите кои се со најдолг стаж, да речам, почна со неполни 5 години, се уште се тука тренираат, доаѓаат, че им доделиме скромни награди за нивниот придонес во нашата школа. Поканети се сите родители, љубеници во ракометот, случајни минувачи, сите кои ќе се најдат во недела во кампот Ливадишта да присуствуваат на овој наш настан. Така, верувам дека ќе дојдат и оние кои што планираат во следната сезона да се запишат во школата за ракомет, па ќе имаат можност да видат како практично функционирате како едно семејство. Спомена во најавата на турнирот во Охрид изминатиот викенд, најмалите членови на школата за ракомет Струга освоија прво место со 3 победи, а генерација 2010 трето место. Тоа се навистина одлични успеси, посебно за оваа најмала група. На што се должи тој успех? На макотрпната работа или сепак останува тоа дека Струга едноставно расадник на таленти во ракометот или пак и двете заедно? Па Струга секако е плодна почва за ракометари, за млади ракометари, но ево нескромно ќе кажам дека многу време посветуваме на тие најмлади категории, што обично се занемарени, секогаш акцентот е на селекциите, но ние сакаме на сите дечиња и на сите родители да им посветиме внимание, пошто ни ја дале довербата да ги воспитуваме и да ги тренираме нивните деца, така да многу работиме со тие најмали 2008, 2010, 2012, ево до година повторно ги вклучуваме и во официјални надпреварувања под капа на федерација, значи секогаш се надпреваруваме со помали генерации како би стекнале искуство. На турнирот во Охрид очекувавме добри игри од нашите деца, постигнавме добри резултати. Најбитно е да се надпреваруваат, да имаат што повеќе надпревари, да се дружат,
настаните беа одлично организирани. Ево можам да најавам дека оваа сабота со генерација 2008 одиме на турнир во Гостивар. Значи немаме пауза, не толерираат по дома, уште овој месец ќе привршиме, па од август почнуваме одново со нови уписи. Така, со оглед на тоа дека славите 5 години постоење, вие сте секако во таа школа од самиот почеток. Која беше идејата на почетокот, што се постигна, кои ви беа очекувањата и колку сте задоволни од учинокот до сегашен? Почнавме многу скромно, пак ќе кажам, че имаме во Ливадиште една ретроспектива преку фотографии. Издвоивме 50 фотографии, каде што децата ќе можат да се видат, дали ќе се препознаат некои ќе видиме. Значи, почнавме со 5-6 дечиња скромно, како што кажа, сега броиме некаде околу 80 членови, ја пребродивме и ковид кризата, кога не се надпреварувавме, само трениравме. Сепак, еве сега имаме пак некој бум. Значи, не сакаме многу да се рекламираме, но самите деца носат други деца, обично тоа е така, се задоволни, си носат други деца, другарчиња. Целите се постигнати со тоа што ето извадивме веќе неколку генерации дечиња кои не само што тренираат, градат здрави навики, водат спортски живот, спортуваат, туку едноставно се дружат, се имаат другарчиња за цел живот. Имаат другари од нашкола, имаат другари од мало и сега имаат другари од ракомет. Значи, и покрај тоа успеавме, ето, ќе изложиме во Ливадиште витрината со пехари, ќе се пофалиме дека имаме освоено негде 9 или 10 пехари во овие 5 години, вклучително и официјални првенства организирани од Ракометната федерација на Македонија. Така, сето тоа навестува дека ќе градите се надевам една долга традиција. Од тие деца кои што, или се од самиот почеток на школата, или пак дошле подоцна, можете ли да кажете дека некои од нив се некоја надеж идна која што ќе се најдат во репрезентација, затоа што за Струга тоа некако му доаѓа сосема очекувано и нормално? Сигурно. Значи, со 100% сигурност можам да најавам дека од секоја генерација имаме по 3, 4, 5 доста талентирани деца кои не мора да бидат репрезентативци, туку едноставно сакаме да бидат ракометари кои што ќе играат во лига, без разлика дали аматерски или професионално, да ја направат таа транзиција од младински во сениорски ракомет. Ние имаме деца што играат во првата и во суперлигата на Македонија, значи наши деца кои поминаа низ нашата школа и секако имаме годините уназад сигурно по 3-4 репрезентативци во сите младински селекции. Ето и годинава имаме 2 члена кои добија повик за кадетската репрезентација на Македонија и за нас представува задоволство што тие деца од до година можем да најавам дека ќе продолжат својата кариера во Скопје, како би имале подобри услови за напредок и пак ќе кажам да почнат веќе да се бават со сениорски ракомет. Кога ќе дојдат на таа возраст 15, 16, 17 години веќе треба да размислуваат за сениорски ракомет. Така, ова што го кажавте е повеќе од доволно да видиме дека освен што дел од нив, како што кажавте, ќе бидат понатаму успешни ракометари, другите кои што можеби и нема да бидат, важно е дека градат светла иднина во смисла на тоа дека градат позитивни навики во животот и преку спортот и пријателствата кои што таму се градат. Ми споменавте накратко дека ја продолжувате сезоната за месец јуни, заврши сето она што е под капа на федерација, но која е вашата агенда за јуни месец? Па сакавме мал одмор, но сепак децата имаат приоритет. Секоја покана што добивме за настап на турнири ја прифативме, се со цел дечињата да играат. Сабота одиме на турнир во Гостивар, недела ја имаме прославата во Ливадишта, потоа ќе имаме некои обавези околу еден ракометен камп што премиерно ќе се одржува во Охрид, каде што имаме закажано неколку надпревари со репрезентацијата од дечињата што ќе учествуваат на кампот, пошто сме тука блиску локално. Организаторот не побара да одиграме надпревари во разни генерации.
Значи се надеваме дека до крајот на јуни ќе привршиме и ќе одиме еден месец за време на летото на заслужен одмор. И со нови сили од август продолжуваме со нов упис и со стандардните обврски со тие 4 групи што ги имаме во моментов на дечиња. Така, кога станува збор за описите, дали имаме конкретно на кој начин и од кога до кога ќе се пријавуваат или за тоа е уште рано да ве прашам? Па се уште рано, мислам дека почетокот на август, пред школската година обично го правиме тоа, ќе започнеме со упис на дечиња од 5 годишна возраст, да речам предшколска возраст, во делот мини ракомет. Најбитно од се е да имаме термини, да најдеме термини. Времето му е јас ќе го одвојам, но најбитно овде во Струга е имаме мал проблем со салите, да кажеме нешто негативно, не само позитивни работи, секогаш има нешто. Доколку обезбедиме термини, секако би почнале одма и со таа група од 5 годишна возраст. Така, што треба да се направи за да се решат тие технички проблеми, да кажеме, со оглед на тоа дека би било жалосно да пропадне нешто заради такви причини? Па ете, во Струга имаме една школска сала моментално која ја користиме, имаме една приватна сала каде термините се така да кажам малку поскапи. Така. И другите сали не се во димензии за ракомет, значи се помали, се користат повеќе за кошарка, одбојка и боречки вештини. Градска сала за жал немаме, помош од општината немаме, значи благодарност до сите помагатели и поддржувачи кои ни ги обезбедуваат тие термини и превоз за селекциите. Тука ќе го спомнам Милчо Чакар, председателот на нашиот клуб. Нека биде ова еден повик до надлежните дека во Струга е потребна една градска сала со оглед на тоа дека навистина има многу таленти, има тренери, сакате да работите, ви требаат услови. Ајде да се вратиме на самата прослава, уште еднаш да ги поканите сите кои што сакаат да дојдат. Повторуваме 5 јуни, 10 часот, игралиште кај Камп Ливадиште. Па како што кажав, поканети се сите. Децата едва чекаат, прашуваат, времето ќе биде топ. На крај можеме да завршиме и со еден скок во езеро. Така. Ќе има доста надпревари, доста забава, дружење, родителите што ќе ги донесат децата, заборавив да спомнам дека кампот Ливадиште не излезе во пресред, ќе има слободен влез, слободен паркинг, логистички не поддржа, ни ги обезбедија спортските терени во кампот, така да една благодарност и до нив. Малку е подалеку, но сепак за да остане поинтимно, но сепак сите се поканети, ве чекаме во недела во Автокамп Ливадиште од 10 часот до кај ручек би требало да сме завршени. Така, јас ви благодарам за ова гостување. Ние како медиум ќе продолжиме да ги следиме сите активности на школата за ракомет Струга и верувам дека со оглед на тоа дека ќе ги изложите и пехарите, ги имате многу, ќе освојувате сигурно и понатаму, па ќе има доста причини повторно да ни бидете гости. Фала на убавите зборови и поздрав до слушателите на Плей Радио. Продолжуваме понатаму со супер музика, ова е Плей Кафе на Плей Радио.